Отворен гроб во Делчевско трботивиште ги распаметува соседите на селската црква. Гробна дупка веќе извесен период таму зјае празна и е причина за лоши асоциации кај жителите, но и револт. Он тука не е жител, не е тука живеал, не е бил тука поп, не е учествувал. А јас, кога ќе излегна од вратата, треба право да гледам на џаџо гробо. Пред сам куќата, пред сам вратата, на улазо на црквата, на улазо на крштеницата. Јас некој дида да се поклонувам на џаджовите дупки, две дупки се ископали. Това не е добро на животе да имаме ние пред црквата две дупки празни за гроб. Не е попънена дупката, што требаше да... Првата дупка што е ископа, другата е бетонира. Како што ќе направат, не знам. Гробното место е резервирано за свештеникот Ѓорги Џаџов, кој е жив и здрав во Штип, но одлучил кога ќе му дојде време да биде погребан во родното село. Се обратив до негово високо преосвештенство на оваа епархија, митрополитот, испратив писмо со кое барам да ми се одобри да се моето тело да лежи во црковниот двор на дека се е според каноните, тврди и селскиот поп, во чија парохија е ископан гробот. Ние постапуваме според црковните канони, он има доставено до мене. Мисла, епархијата има доставено документ со кој може да се погребе во црковниот двор. Уште од старо време во православната црква постои свештениците да може да се закупуваат во црковните дворови. Ова секако не е одговорот што сакаат да го чујат сите оние кои за да влезат во црквата и крстелницата мораат да поминат покрај отворената дупка. Тие со петиција ќе бараат незино итно потрупување, а сите покојни, вклучително и свештени лица, да се погребуваат на селските гробишта.